Добро вечер и ви благодарам што сте со нас. Почнуваме со насловит. Сите гости и персоналот во Скопски хотел цел ден во изолација поради двајца странци сомнителни за коронавирус. Тестовите сепак негативни. Препораката да не се одржуваат масовни собери, како и спортските надпревари големи, на кои што очекуваме луѓе од странство. Уставниот суд нема одговор зошто 8 години молчи. Власта и опозицијата во кавга. Дали новите имиња се законски? А дутите за пратеници на СДСМ ќе бидат познати во понеделник. Заев во последен момент ќе го убедува и Тачи да му се придружи. Но во најмала рака треба да се гледаме и да разговараме. Австријска поддршка за македонските надежи за датум за преговори. Не гадам никакви пречки повеќе за тоа да се даде зелено светло за преговори. Мигрантската криза се заканува да стане хуманитарна. Илјадници бегалци заглавени на ничија земја меѓу Турција и Грција. Хотел во центарот на Скопје денеска цел ден беше во изолација и полициско обезбедување додека се чекаа резултатите од тестирањето за коронавирус на двајца странци сместени во објектот. Наодите пристигнати попладнево се негативни. Министерот за здравство вели, иако нема нови случаи на болниот вирусот, сепак превентивните мерки остануваат на сила. Се препорачува да се откажат јавните собири, а спортските надпревари до 13 март да се играат без публика. Лука Андреев со последните информации. Двајцата туристи, едниот од Австралија, другиот од Сингапур, кои пројавиле симптоми на настинка и грип, се негативни на коронавирус, потврди од Министерството за здравство. Тие беа во карантин откако персоналот од хотел во центарот на Скопје ги пријавил кај здравствените власти. Од Министерството дополнија дека негативна на коронавирус била и засега единствената заболена кај нас, но тестот ќе биде повторен за 48 часа. Корона немала ниту незината керка. Во моментов не се пријавени ниту други сомнителни случаи, а министер Министерот за здравство Венко Филипче најави дека ќе препорача да не се одржуваат јавни собири и спортски надпревари до наредниот петок. Синоќа разговарав и со нашиот конзул во Италија. Италија ги затвори сите училишта и универзитети поради овие мерки, поради тоа што дел од нив не може да одат на работа. Некои веќе сакаат да се враќаат во нашата земја, тој работи на тоа да има интензивна комуникација со нив за да евентуално поголемите организирани групи на наши граѓани кои би доаѓале кај нас во Италија се најават предходно. Инаку бројката на заболени во Европа утринава се искачи на 4250 лица, предничи Италија, а премиерот Джузепе Конте објави дека се прекинува наставата. Сметавме дека е правилно да се стопира воспитно-образовната активност до 15-ти овој месец. Се концентрираме на борба со сите мерки да го задржиме вирусот, односно да го одложиме ширењето на вирусот. Ние имаме здравствен систем, кој без оглед колку е одличен, не сакаме да ризикуваме да го преоптовариме. Од регионот прв случај на заболен со коронавирус регистрира Словенија, два Босна и Херцеговина, а вкупно 31 случај е потврден во Грција. Уставниот суд нема официјално образложение зошто 8 години нема одлука за иницијативата за оценка на уставноста на промената на имињата на училиштата во Чаир. Тема која што стана повторно актуелна, откако и во Централниот регистар, училиштата Никола Вапцаров и Рајко Жинзифов, стана Исмеил Кемаили и Емри Елези. А власти и опозицијата се најдоа на различни страни за тоа, дали постапката е законска или не. Михајло Видимлиски со деталите. 8 години Уставниот суд ја чува во фиока иницијативата за оценка на уставноста на преименувањето на четирите училишта во Чаир. Судот е без образложение зошто откако еднаш судијата известител Јован Јосифовски ја повлече од дневен ред во 2014-тата, кој начело на судот беше Лена Гошева, повторно не ја стави на маса. Извори од судот брифираа дека дали ќе се најде на дневен ред зависи од председателот на судот, во случајот Сали Мурати и судијата известител, но засега нема најава дека тоа би се случило наскоро. Иницијативата за оценка на уставноста и законитоста на одлуката за преименување на училиштата во Општина Чаир во 2012-тата се најде пред уставните суди. Две години подоцна точката беше ставена на дневен ред, но и беше тргната. И по толку време таа се уште без образложение од Уставниот суд не е ставена на дневен ред.
Лидерот на социјалдемократите и експремиер Зоран Заев откако го промени ставот дека процедурата за промена на училиштата во Чаир била запазена, денеска образложи зошто според партијата применувањето било законско и советниците од СДСМ поддржале. Утврдивме дека е постапено по закон. Дека во таа постапка училишниот одбор носи одлука, советот дава мислење, при одлуката на советот не е потребно беден терен. Советниците од Социјалдемократскиот сојуз гласале на тоа, значи предходно дури и партијата ги проверила деталите дали е по закон, дали е слично и на крајот е донесена одлуката. Од ВМРО-ДПМН е ретерирањето на Заев го оценија како додворување на одредена група гласачи. Кога Заев лажеше, кога рече дека е незаконита промената на имињата или пак кога рече дека е законита. Како и да е, Заев секако лаже. Додворувајќи се на електоратот, го смени ставот и тоа со цел само за да обезбеди од одредена група гласачи поддршка и да ги покрие сите скандали на корупција, криминал. Промената на имињата на училиштата е внесена во Централниот регистар и веќе е готова работа. Можност применувањето да се ревидира. Ке има само ако во случај, Уставниот суд ја разгледа и ја прифати иницијативата од Инспекторатот за локална самоуправа уште во 2012 година, со која се бара толкување, дали е потребен баден тер при гласање за промена на имињата. Обвинителството ја заврши истрагата за предметот Моќник, во кој што меѓу осумничените е и пратеникот на ВМРО-ДПМН Антонио Милошовски. По ова обвинителството треба да поднесе обвинение до кривичниот суд. Милошовски денеска не одговори на повиците за коментар за предметот. Михела Димовска. Завршена е истрагата за случајот Моќник во која меѓу осумничените е пратеникот од ВМРО-ДПМН Антонио Милошовски, неговиот татко и екс-градоначалникот на Македонски Брод Милосим Војнески. Веста што вчера ја објави Фокус за Канал 5 ја потврдија извори од обвинителството. За овој случај наскоро ќе биде поднесен и обвинителен акт, а доколку тој биде позитивно оценет од судот ќе следува и судски процес. За ова од обвинителството вчера испратиле известување до осумничените за кои се водело истрага, а тие во рок од 15 дена, откако ќе го добијат, треба да направат увид во обвинителството. Ова е прва истрага која е завршена по згаснувањето на СЈО и префрлањето на предметите во редовното обвинителство. За сега останува непознато дали за овој случај ќе се користат бомбите како докази или само како индици, со оглед на тоа дека новиот закон за јавното обвинителство стапува на сила во јуни. Случајот беше отворен пред 2 години по истекот на рокот од 18 месеци, а тој и за време на СЈО и сега го води обвинителката Фатиме Фетај. Според тоа што беше објавено на пресконференцијата во март 2018, во истрагата осумничени беа 13 лица, а Милошовски се товари дека како исклучително моќен пратеник влијаел багателно да се распродава државен имот во Македонски Брод на неговиот татко, со што е нанесена штета од околу 50.000 евра. Канал 5 се обиде да стапи во контакт со Милошовски, но тој денеска не одговараше ниту на телефонските повици, ниту на СМС пораките. Неговиот став по отворањето на истрагата беше дека станува збор за политички инспириран случај со цел да се дефокусира јавноста, а целта била да се принудат пратениците да се гласа за уставните измени. Јавната администрација ќе се крати за 20% во новиот мандат, ветува Заев. Кандидатите за пратеници на коалицијата предводена од СДСМ ќе бидат познати во понеделник по партискиот конгрес. Председателот на партијата Зоран Заев не се откажува во коалицијата да ја внесе и ДПА на Мендухтачи. Во меѓувреме неговиот коалициски партнер Касами од БЕСА на средба со Филип Рикер во Вашингтон. Андријана Лазова со повеќе информации. В понеделник на партискиот конгрес социјалдемократите ќе ги објават имињата од изборните кандидатски листи, за кои истиот ден ќе им предходи и филтерот на Централниот одбор. На огласот се пријавиле околу 2000 кандидати, но процесот на потесна селекција се уште трае, вели лидерот на партијата Зоран Заев, кој денеска продолжи со објавување на детали од изборната програма. Ветува укинување на патните трошоци за пратениците, законска обврска за транспарентно трошење, разрешување на судиите кои со намера ќе застаруваат предмети. Следува процес на целосно и темелно прочистување на правосудството. Судиите кои намерно ќе застарат предмет, како што имаме случаеви во Врховниот суд, но и во сите судови широм државата, по автоматизам ќе бидат
разрешени. Тие што во име на граѓаните водат институции, мора да се отчетни, транспарентни и честни. Ке ги укинеме патните трошоци за пратениците во собранието на Република Северна Македонија. СДСМ на овие избори ќе оди во коалиција со БЕСА, но Заев ја остава вратата се уште отворена и за ДПА. Најави дека деновиве ќе има средба со Мендухтачи, во обид во последен момент да ја прошират коалицијата. Од БЕСА вела дека веќе добиваат пофалби за соработката со Заев. Билал Касами во Стејт департментот се сретна со помошникот државен секретар за Европа и Евроазија Филип Рикер, од кој, како што рече, добил позитивни оценки за партнерството меѓу СДСМ и БЕСА. Те информувам амбасадорин ендеруар пар жвилимет е фундит атје пар коалиционин мес Лвизес БЕСА ве лесе да масни коалицион фитуес. Иш не влерсим позитив га амбасадори ве нга дид дипломатат кто на Штетет Башкуара та Америкас пар кувет коалицион и цили аш не коалицион пар та армен европјанет мать. Лидерот на Дуј Али Ахмети не се чувствува загрозен од коалициите, бидејќи, како што вели, Дуј победува во албанскиот блок по волја на граѓаните. Дуј веќе ја има изградено својата стратегија врз основа на предходното искуство. Проценивме дека треба да излеземе сами со програма. Нема никаква загриженост кај нас. ВМРО ТПМН во вторник ќе одлучува за кандидатските листи, кои јавно ќе бидат објавени во среда на партиската конвенција, а се прават и последните консултации со коалиционите партнери, вели председателот на партијата Мицкоски. Викендов горе-доле ќе бидат познати пратеничките листи, привршуваат преговорите со коалицијата, така што мислам дека ќе има јавноста можности, еве веќе во вторник да има и деталната содржина на предлог претерничките листи. Нормално ќе чекаме да Државната изборна комисија ги потврди. Рокот за поднесување на кандидатските листи за пратеници истекува за една недела на 12 март. Поддршка за македонските очекувања за датум за преговори со Европската унија и од председателот на Австрискиот национален совет Волфанг Соботка, кој е во посета на земјава. Македонија е веќе европска земја. Се надеваме на зелено светло кон крајот на месецов, порача Соботка, по средбата со собранискиот спикер Талат Џафери. Средби имаше и со лидерите на политичките партии. Јован Ѓорговски. Продолжуваат позитивните пораки од земјите членки на Унијата во пресрет на самитот во март. Последен во низата е председателот на Австрискиот национален совет Волфганг Соботка, кој изрази надеж дека земјава ќе добие зелено светло за почеток на преговори со Унијата за неколку недели. Соботка, кој денеска се сретна со спикерот Џафери, вели и дека Македонија постигнала значителен напредок во реформите, а Австрија ќе продолжи со својата поддршка за евроинтегративните процеси на земјава. Јас искрено не гледам никакви пречки повеќе за тоа да се даде зелено светло за преговори за Република Северна Македонија. Ние самите даваме се од себе и цело време истакнуваме нашата поддршка, лобираме за државата. Секаде каде што се присутни наши министри на состаноци за време на билатерални разговори, се истакнува нашата поддршка и иницијатива за вклучување на земјата во Унијата. Но морам да кажам дека сум повеќе од предпазлив. Џафери пак порача дека Македонија останува посветена на реализација на стратешката цел полноправно членство во Европската унија и додаде дека на земјава е потребна јасна европска перспектива и временска рамка. Ние секако дека остануваме на европскиот пат за интеграциите. Ние бевме искрени и во разочарувањето кога кажавме дека сме разочарани од луката дека извештајот за напредокот беше позитивен и констатацијата беше дека ги исполнуваме сите предуслови за отварање предпристапни преговори, но конечната одлука во октомври беше таа која беше. Покрај со Џафери, Соботка се сретна и со председателот на техничката влада Спасовски, како и со лидерот на СДСМ Заев и на опозицијската ВМРО ДПМН Мицкоски. На средбите, како што информираат, исто така била потврдена австриската поддршка за земјава и незините европски перспективи. Темата за евроинтегративните процеси на Македонија денеска се најде пред Холандската комисија за надворешни работи, каде на дневен ред беа извештаите за напредокот на Скопје и Тирана, како и новата методологија за проширување на Европската унија. Холандија, која важи за скептик во поглед на европроширувањето, досега веќе се изјасни дека би дала зелено светло за Македонија, но не и за Албанија.
Значи ли позитивниот извештај за Македонија од Европската комисија и позитивна одлука за датум за преговори што не очекува на состанокот на европските лидери на крајот на март? Нови прашања во вестите во 15 часот разговаравме со Бојан Маричич, националниот координатор за евроинтеграција и секретар за меѓународна соработка во СДСМ. Работите се движат во вистинска насока. Тоа го потврди евроамбасадорот, господинот Жбогар, вчера во неговата изјава. За нас е многу важно што предусловите за носење на одлуката за почеток на преговори се исполнети. Тие предуслови беа објавување на нова методологија, која што ќе го реформира процесот на преговори, која што ќе му даде повеќе политичка суштина, ќе го направи подинамичен и повеќе во контрола на државите членки на ЕУ. Значи, ќе ги пресретна оние грижи од Франција и од другите држави членки, тоа е, го имаме веќе завршено, и исто така да имаме позитивен извештај кој што ќе ги нотира напредоците или напредокот во сите области каде што ни зададоа задачи од Европската унија, и тоа го имаме. Значи, ние имаме еден одличен извештај кој што нотира добар или сериозен напредок во сите области, особено во правосудството, борба против корупцијата, реформи на јавната администрација, реформи во секторот на безбедносниот сектор на тајните служби, и ја повторува препораката за почеток на преговори. Значи, исполнети се овие два предуслова, нова методологија и добар извештај. Сега останува на државите членки да ја донесат одлуката во наредниот период. Нивна обврска е за ова да дискутираат и да донесат заклучок до самитот во Загреб, кој што ќе се одржи на почетокот на мај. Ние веруваме дека Европската унија требаше да ја донесе одлуката уште во октомври минатата година, така што за нас е важно што поскоро таа одлука да се донесе. Дали ќе биде во март, во април или во мај, тоа е проценка и одлука на државите членки. Меѓутоа, мислам дека за граѓаните на нашата земја е од особено голема важност таа одлука да се донесе што побрзо, за да се врати вербата во Европската унија и во европската перспектива на нашата земја, на Република Северна Македонија, но исто така и за да се врати оптимизмот на граѓаните дека државата навистина оди во вистинска насока и дека ќе проложи така. Председателот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицкоски денеска се сретна со амбасадорот на Грција Дмитрис Јанакакис. На средбата, како што соопшти од партијата, се зборувало за престојните избори, актуелните политички состојби, европерспективата и проблемите со кои се соочува нашата држава. Како клучен проблем со кој се соочува Македонија, Мицкоски го истакна проблемот со високата корупција. Тој напоменал дека во нашата држава има низа нерешени криминални афери во кои се вмешани највисоките структури на власта. Тој посочил и дека неказнивоста на криминалот и корупцијата ја кочи интеграцијата на Македонија во Европската унија. Мицкоски потенцирал дека по 12 април новата влада предводена од ВМРО-ДПМН ќе се фокусира на суштинските реформи и Македонија ќе се најде на брзата трака за членство во унијата. Во однос на изборниот процес, соговорниците беа согласни дека фер и демократски парламентарни избори се основата на една европска демократија. Иднината на државата зависи од овие избори. Во итна постапка, како што пишува во објавата на Комитетот за надворешни работи на Шпанскиот Сенат, ќе биде изгласан актот за ратификација на протоколот за членство на Македонија во НАТО. Сенатскиот комитет денеска соопштил дека ги добил потребните материјали од Конгресот и решил да поведе постапка за забрзано прифаќање на документот. Во оваа фаза на сенаторите кои членуваат во комитетот им е оставен период од 4 дена, односно до 9 март, до кога ќе може да даваат свои забелешки и предлози на актот. Во најавата за активностите пак стои дека 25 март е крајниот датум до кој Сенатот треба да го процесуира протоколот. По изгласувањето на протоколот и неговото парафирање од Шпанскиот крал, Шпанија има обврска да го депонира ратификацискиот инструмент во депозитарот на Стејт Департментот во Вашингтон и со тоа да биде заокружен процесот за потврда на членството на Македонија во НАТО. Се заканували хуманитарна криза во тампон зоната на границата меѓу Турција и Грција, откако Анкара почна да распоредува и специјалци за да спречи мигрантите да се вратат на турска територија. Атина соопшти дека нелегалните мигранти ќе ги сместува и депортира од касарна во Серес, 90 километри од македонската граница. Гоце Герасимовски.
Состојбата на грчко-турската граница е мирна, но напната. Илјадници мигранти и бегалци натаму остануваат заглавени на ничија земја. Од денеска веројатно и без можност да продолжат кон Европа и без можност да се вратат на турска територија. Турскиот министер за внатрешни работи најави распоредување на специјалци долж границата, за како што појасни да се спречи враќање на мигрантите. Geri itmeleri engellemek amacıyla 1000 özel harekat polisini, tam donanımlı özel harekat polisini sabah itibariyle intikal ettirdik. Енигмата колку луѓе се наоѓаат во тампон зоната и натаму останува непозната со оглед дека и Турција и Грција излегуваат со драстично различни бројки. Одговорот министерот се обиде да добие турски репортер. Siz kimsiniz? Siz kimin tarafındasınız? Hiç Türkiye'nin tarafında olduğunuz belli değil. Çünkü şu anda sizin yaptığınız Yunan medyasının ve Avrupa medyasının yalan ve çarpıtmasını burada ifade etmektir. 40.000 kişi geldi mi buradan? Ben size, o zaman İçişleri Bakanı yalan söylüyor. Öyle mi? Грција соопшти дека од почетокот на кризата спречила 26.000 нелегални преминувања, а денеска најави дека сите кои незаконски влегле во земјата ќе бидат сместени во касарна во близина на Серес, град кој се наоѓа на 90 километри од македонската граница. Министерот за миграција и азил на Грција Нотис Митаракис за ерата појасни дека касарната ќе биде прилагодена во центар каде што ќе бидат згрижувани, а потоа и депортирани во матичните земји, сите кои и нелегално влегле во Грција по 1. март. Но ваквата најава сепак не ги плаши мигрантите. Поворки луѓе со деца враце и натаму очајно се обидуваат да ја преминат Марица и да се пробијат на грчка страна. Не знам да пливам. Знам дека имам две опции. Или да преминам, или да се удавам. 5 дена само чекаме. Немаме ни храна, ни вода. Турција и натаму тврди, а Грција демантира дека во обид да ја минат границата загинале неколку мигранти, а над 100 биле повредени. Рисицата Лиса, трета женка рис заловена на Бистра. Има ли надеж за спас на загрозениот балкански рис? Судењето за предметот Титаник, во кој што се обвинети и поранешни функционери на ВМРО-ДПМНЕ за незаконско финансирање на изборната кампања во 2011 година, продолжи со сведочење на Скопјанка која се нашла на списокот на донатори. 32-годишната Даниела Груевска пред судот тврдеше дека таа лично не донирала 1000 евра за партиската кампања, иако незиното име се нашло на списокот донатори. Но не ја отфрли можноста некој да донирал во незино име. Вториот сведок, Наталија Галева, вработена во МВР, тврдеше дека никогаш не уплатила пари за некоја политичка партија. Третиот сведок, од Кочани, пак тврди дека бил повикан од поранешната пратеничка Бети Кузмановска за да пополни уплатница со лични податоци. Според обвинението, во 2011 година биле направени стотици уплати во износ од 1000 и повеќе евра, за кои обвинителството се сомнева дека се фиктивни. ВМРО-ДПМНЕ и денеска продолжи да прашува како министерот Венко Филипчи и неговото семејство дошле до поседи на голем имот кај селото Нерези на Водно, отворајки сомнежи за криминал и корупција. Филипче ги отфрла обвинувањата како целосно лажни и најави тужба против партијата. Како е можно со честна плата да се дојде до над 15.000 квадратни метри парцели на Водно? Дали се градат старачки домови по средбата со Боки 13 наместо семени куќи, како што е истакнато на онаа табла на градежниот плац во моментов? Ке изникне ли Шпанско село 2 на Водно пред очите на институциите и воопшто некој да изреагира? Тоа се класични лажни вести. Ништо тоа не е вистина. Ниту дека имам некаков имот, ниту некој дека фигурира како собственик. Ке мора да навистина го помина мојот голем праг на толеранција, ке разгледам да поднесам и тужба. Директорот на Ургентниот центар, Илир Хасани, денеска ги демантираше информациите вчера објавени од портпаролот на ВМРО-ДПМНЕ Наум Стојлковски околу имотот во Скопско Нерези на Водно. Хасани вели дека имотот, што бил споменат на пресконференцијата, е купен во 2015 година во време кога тој не бил директор.
Имотот што беше споменат на конкретната пресконференција, наводно купен од мене сега, е купен во 2015 година во време кога не сум бил директор. Имотот е купен од приватен и законски собственик. Овој имот, како и се друго што поседувам, во моментот на назначувањето за директор на клиниката, е наведено во анкетните списоци на Антикорупцијската комисија. Јас не сум и никогаш не сум бил советник на министерот за здравство Венко Филипче. Почина уште едно лице од повредените во експлозијата на плинска боца, што се случи пред две недели во Кумановското село Романовце, со што бројот на загинатите се искачи на 7. Од клиниката за пластична хирургија информираат дека станува збор за 55-годишен маж. Починатото лице било со над 45% изгореници по телото. Запатени били и дишните патишта, а имал и инхалацијски изгореници. Од несреќата во Романовце се лекуваат уште 3 лица во старата градска болница. Директорот на болницата, Љубен Арсенков, информира дека во најсериозна состојба е 31-годишно лице. Пациентот е стабилен, но се уште е во животна опасност и е поврзан на апарати за дишење. Во оваа болница е хоспитализирана и бремената жена, кај која состојбата е значително подобрена и е префрлена на одделение. Хоспитализираниот 10-годишник пак е со висок процент на изгореници, но сепак е во релативно стабилна состојба. Предходно починаа 2 жени и 1 маж, а на местото на несреќата што се случи на 23 февруари загина 3 деца. Намалување на јавната администрација од 20% најавува председателот на СДСМ Зоран Заев, доколку СДСМ остане на власт и по изборите на 12 април. Министерот за информатичко општество Дамјан Манчевски вели бројот на администрацијата ќе се намалува и поради воведување на се поголем број електронски услуги во државните институции. Катерина Капковска има повеќе. За сите вработени буџетари кои имаат свој приватен бизнис, нема да има место во јавната администрација, додека оние административци кои ќе склучат договор со приватна фирма ќе добијат 6 отпремнини. Преку овие два модела, бившиот премиер и лидер на Социјалдемократскиот сојуз Зоран Заев најавува дека ќе ја намали администрацијата за 20%, доколку повторно тој ја оформи новата влада. Во моментот се прави анализа на сите што работат во јавната администрација, а се основачи на фирми или менаџери, ким се заблагодарим. Затоа што веројатно таму и постои злоупотреба на јавните овластувања. Не може да бидете газда на фирма и да бидете, не знам, менеджер на таа фирма, да управувате фирмата, а тука сте некој раководител на сектор во јавната администрација. Некаде не сум го проверил, еден човек ми вика, човек, не бараме ни дозвола за таа работа, заради тоа што Ванчо, Ристо, Петар, он го работи само тоа. Кој? Тој во јавната, само неговата фирма тоа го работи. Мислам, ова мора да завршим. Едни од деле, ќе се заблагодариме. Дечки, имате приватна фирма, работите успешно во таа фирма. Менеджери сте, ве молам, ослободете го тоа место. А дигитализацијата на јавните услуги дополнително во некои институции ќе намали потребата од нови вработувања во јавната администрација, вели министерот за информатичко општество Дамјан Манчевски. Презентирајќи ги услугите во Министерството за труд, министрите посочија дека електронските услуги ќе овозможат поголема ефикасност на вработените, кои наместо со административни работи, сега ќе можат да се посветат на стручната работа која треба да ја извршуваат. Со ова ќе ги ослободиме за да навистина можат да се присутни на терен меѓу граѓаните и да се посветат на суштинската работа. Меѓутоа зборувам конкретно за центрите за социјална работа, не за останатиот дел од администрацијата. Различните институции различно, така што некаде да, ќе се покаже дека тие се вишу. За наредниот период Манчевски најави дека електронски ќе се поднесуваат и барање за издавање на лични документи, уписи на деца во градинки и училишта. Националниот портал досега има 10.000 корисници. Градоначалникот на Скопје Петре Шилегов поднел барање до Општина Центар да му ја предаде собственоста на спомениците од Скопје 2014 со цел да може да стартува со нивно дислоцирање. Побарав од Општина Центар да ја предаде покрај одржувањето и собственоста за да можеме ние да влеземе потоа во дислокација на дел од спомениците од проектот Скопје 2014. Барањето е поднесено, ги испитуваме законските можности, имајќи во предвид дека станува збор за предизборие, дали може да донесат советите такви одлуки и прифаќање на таква обврска. Меѓутоа, еве ги изборите за месец дена ќе поминат, тоа ќе го реализираме во секој случај.
Македонското еколошко друштво на 24. февруари со помош на Кафес Замка заловило нова единка балкански рис на планината Бистра во близина на селото Ростуше. Како што соопштуваат од друштвото, се работи за рисица на возраст од 6 до 7 години, тешка 15 килограми и е здрава и витална. Рисицата е крстена Лиса и е третата женка означена со околувратник, кој обезбедува нови информации за распространувањето и однесувањето на ова критично загрозено животно. Во постапката за успивањето на животното и земањето биометриски податоци и примероци, асистираше представник од ветеринарниот факултет, биолог од Германија, како и вработени во Националниот парк Маврово, соопшти од друштвото. На Балканот се проценува дека има само уште 40 возрасни единки на балкански рис. Тоа беше се во вестите. Останете на Канал 5. Само вистина е во продолжение. Пријатна вечер.